Реакциите во нашата редакција не стивнуваат по интервјуто на Груевски во кое тој обвини дека дел од невладините организации се како секти со свои специфични ритуали, знаци и символи. Родители, пријатели, роднини и други го преплавија мејлот на нашиот фенгшуј гуру барајки помош. Го гледаме спиро во обиди да даде решение за нивните проблеми. Добро вечер, Чеда Нама. Се надевам дека во минатата епизода измедитиравте и сега смирени не гледате. Иако немам начин да го дознам тоа, затоа што телевизијата работи еднонасочно, јас можам да ви се обратам, вие мене не. Но затоа можете ми се обратите на мојот мејл spiroenergie69@yahoo.com, каде што во изминатиот период добив многу пораки од загрижени граѓани кои прашуваат како да ги оттргнат децата од канџите на сектите, кои се котат во Македонија и се многу поопасни од сите секти кои досега ги знаеме, како што се Црна ружа, Бела ружа, Црвена ружа и Букет од ружи. Оваа секта има неортодоксни методи на работа и тера младите да скокаат на програм од ВМРО ДПМНЕ. Необично мора да признаете, но тоа се фактите. Сепак, тука има шанси вашето дете да не влезе во овие секти и затоа е фенгшуито. Под број 1 можете да му купите видеоигри, со што ќе се осигурате дека не е по спортот и по скокањето. Под број 2 можете програмата да ставите на некоја висока полица, каде што го чувате, например, отчетот и некои други важни документи за вашето семејство, а каде што младите детски раце не ќе може да достигнат. И под број 3, несигурна опција, вие да извадите вашата домашна сабија, која ја има во секој дом, и да го погодите детето прецизно во подколеницата лева и десна. Со тоа тоа ќе биде оневозможено да скока неколку години по програми, по Сител, по Канал 5, и вие ќе бидете сигурни дека детето нема да биде индоктринирано. Тоа беше се за вечерва. Можете да ми пишете повторно на мојот мејл spiroenergie69@yahoo.com и до наредната недела запамтете, долга е раката на универзумот.